Dejan Andonović, vo živo во студио. Дејане, одавна не сме се после 3,5 месеци, така... бројев или 4, не сум сигурен, веќе не комуницирам, да. Не комуницирам со она, она како се вика, телефонска справа, туку еве се гледаме тета-тет шо е. Во утрински брифинг нам ни е сосема природно дексиомни хром да врипнеме на некоја меѓународна локација. Светот е глобално село. Така е, глобално село или глобална општина. Или глобална. Што е глобалната општина за која денеска ќе разговараме? Па мислам дека вест, топ вест во светот, а пред се во регионот е изрекувањето на хашката пресуда за поранешниот командант на војската на босанските Срби, обвинет за воени злосторства генералот Ратко Младенов. Денеска треба Хаг да се произнесе околу неговата конечна судска пресуда. Ке подсетам, тој е осуден на доживотен затвор. 10 години се наоѓа во затвор, но одбраната успеа да действува од обвинителството повторно да се разгледува нивното барање да му се намали казната или да се пушти на слобода. Практично денеска се очекува или да биде потврдена казната затвор, доживотен затвор поради сторен геноцид и злосторство против човештвото, или пак ослободителна пресуда. Ќе подсетам, Ратко Младич е во години човек кој е многу болен, кој неколку пат имаше и фейк нюкс дека починал, па не, сега за сега тој е во лоша здравствена состојба, па дури веројатно нема ни да присуствува на изрекувањето на пресудата, но одбраната смета дека тој треба да биде ослободен и она што му останало, што велат колку Господ му дал во да го проживе уште малку животот, да биде тоа на слобода. Од она што може да се случне во проценките и предвидувањата, тешко дека тоа ќе се случи. Многу поверојатно е веројатно дека ќе биде осуден на доживотен затвор. Тој е осуден, само ќе биде потврден. Така, да. Потврда со некаква можеби варијанта заради болеста и заради состојбата здравствена да биде третиран или да не биде класичен затвор, така. Туку да биде еве претходно и неговиот, да кажеме, соборец Радован Караџич, лидерот на босанските Срби, кој е далеку помлад и далеку подобра здравствена состојба, беше префрлен во друг затвор во Велика Британија. Она што може би сега можеме да го коментираме дека едните велат тој како воен генерал е осуден за Сребреница, осуден за бомбардирањето на Сарајево, едни сериозни злосторства, прво како човек, второ како офицер на една армија. Тоа се обвинувањата од Хаги, од меѓународната заедница. Од друга страна има некои призвуци, колку што можам да видам, дека одредени српски структури сметаат дека пресудата кон Младич ќе биде пресуда кон делот српскиот народ, значи дека доколку не се работи за Караџич и Младич. Од она ја што следам, мислам дека нема голема возбуда во Србија околу тоа. Па не, нема голема возбуда, но има нешто друго по оваа пресуда, сакам тоа да го потенцирам, веќе во Советот за безбедност на Обединетите нации ќе заседава да ја види иднината на Хашкиот суд, односно начинот и промените во легислативите за донесувањето на пресуди, каде што Белград ќе има активна улога бидејќи според најавите претседателот на Србија Александар Вучич директно ќе биде вклучен во седницата на Советот за безбедност како лидер на држава или на народ кој може би најмногу имаше обвинение, чии државјани се најмногу во занданите на Хаг. Во секој случај денеска треба да ја видиме таа пресуда, сашо 30 години веќе како се распадната Југославија, се уште се занимаваме со некои последици од минатото. Да, кога ќе кажат дека правдата е спора. Мислам дека може би повеќе во Македонија отколку во само Македонија, за... спора и овдека. Инако, спора е секаде, за Ратко Младич само ќе кажам дека прашање беше како, дали може би Хаг чекаше тој природно, нели, да го напушти овој свет, бидејќи ќе подсетам и старе и болен е доста. Тој е 10 години во затвор, имаше над 500 судења. Ќе подсетам, 2011 беше Рочишта, се извинувам. Ќе подсетам дека се криеше долги години, не може да го со... најдат. Лажен идентитет. Со лажен, така, на крај го најдов во Зрениан. Сите викаа дека е Латинска Америка, Африка, меѓутоа во Зрениан. Така да ќе видиме епилогот, дали правдата ќе биде задоволена и што ќе биде задоволено со таа правда конечно. Дејан, јас мислам дека е тука вистинско време да ставиме стоп. Бидејќи има и други теми. Други теми.